Катица Јанева е во Гевгелија. На 15-ти овој месец отворено е боледување. Моментално била на медикаменти, а докторот и потпишал боледување, препорачал одмор и си отишол на одмор во Бугарија. Јанева покрај боледувањето од матичниот сега треба да добие боледување од специјалист, доколку продолжи да отсутствува од работа. Јанева веќе 7 дена ја нема во јавноста, иако се уште е начело на СЈО, додека Катица се рехабилитира, незините колеги се на тешки маки. Незините две заменички, обвинителките Ленче Ристовска и Бети Осифовска, немаат законски и правни овластување да подпишат никаков важен документ. Налозите за исплата на плати се под знак прашалник. Двете обвинителки за кои засега не се открива име веќе се понудиле во основното јавно обвинителство да дадат исказ за последниот случај рекет во кој на Јанева и беше одземен едниот мобилен телефон, а другиот кажало дека незиниот син го изгубил во Белград. И зашто ви беа разговорите? Праша дали и кога треба да дојдат да дадат исказ. Сите обвинители? Не сите. Колку наброите? Две. Никого од СЈО специјалниот обвинител не може да го овласти да ги врши функциите што со закон ги има само тој таа во негово нејзино име да ги извршува. Тоа го регулира членот 9 став 3 од законот. Денеска во сојузот на стопански комори, шефот на државата Стево Пендаровски побара случајот рекет брзо да се реши, а потсети дека Европската комисија во извештајот за 2017 година не дефинираше како заробена држава. Јас од оваа позиција не правам политички притисок како кажам дека инсистирам државните органи во таа така наречена ситуација или случај рекет да истераат работата што е можно побрзо до крај, навистина до крај, за да не се остави ни најмал простор за сомнеш дека некој некого штити или дека повторно се рециклираат некои лоши практики од минатото кога одредени политички фактори штитеа бизниси, односно правеа заштита за криминалните бизниси и на тој начин знаеме до кое дереже дојдовме. На секојдневните прозивки Јанева не одговара ни со сообщение за незиното отсутство, ниту пак има најава за враќање. Нема објаснување за тоа како функционира ова моментално парализирана институција. Јанева на неколку часа по преведувањето на Буки 13 и Кичеец, случајно или не, поднесе оставка од функцијата. Таа треба да се активира откако ќе биде донесен новиот закон со кој СЈО се интегрира во ОЈО и ќе биде избран нејзин наследник.